Вратата за короната во детските градинки е речиси затворена, бидејќи во борбата против неа имаме големо искуство од ланската, а од оваа учебна година тоа е надградено, изјави денес министерката за труд и социјала Јагода Шахпаска. Уште од минатата година се подготвени да работат во овие воредни услови кои што ги намета пандемијата со COVID-19. Вие знаете дека првите протоколи беа усвоени во минатата година во мај точно за згрижување на деца во градинки и согласно тој протокол можам да кажам дека грижата за децата во градинките минатата година беше една од најуспешните приказни како се менеджира пандемијата со COVID-19. Во таа насока, безбедни деца и безбедни семејства, Министерството прави нови напори кои овој пат се насочени кон единствениот спас вакцинирањето, дополни Шахпаска. Организиравме состанок со председателот и два доктори од Комисијата за заразни болести, минатата од петок, 300 вработени во градинките директно ги адресираа своите дилеми пред докторите од Комисијата за заразни болести. Јас верувам, после овој состанок кој што траеше цели 2 часа, дека уште поголем број на вработени во градинките ќе пристапат до процесот на вакцинација. Во моментов, според податоци на Министерството, 65% од персоналот на градинките е вакциниран.